Прво да кажам дека оваа презентација не е таа што ќе имате во лаптопите, затоа што има некои фотографии кои не би сакал да бидат јавно достапни, бидејќи со пленето со вршиње и предпоставам дека кога се правила цензура, сигурно правило за колку пари не би луѓе не би требало да ги гледат фотографии. Во прилог на ова денешно моја изларање сакам да кажам дека не сум сам како предходното. Со мене работеше инспектор, државниот инспектор за труд, Слободан Катушанов Стојановски, кој работи право сите. И жалим што не може да биде присутна тука, за да она обрадложи поголемиот дел од темава, особено во делот инспекцијскиот надзор. Тесте ова тема, не сакам да ја сватите дека е критика кон нешто. Ова е само една анализа на состојба со која ние секојдневно во нашата работа не се ситуваме. Ова што сега ќе го зборувам денес е само мал изладок од едно цело истражување во однос на имплементација на нашиот систем за безбедност и здравје во работа. Ова ќе биде само еден дел кој се однесува на законските можности, односно дали законот што го имаме или јавно можеме да го спроведеме. Низ одредбите и низ практичните примери. Ова го нема во предходен слайд, во предходната презентација. И се надам дека со ова моја денешно излагање, дека ова ќе го промениме, овие болни паци на овие наши работници ќе ги промениме кон нешто подобро. А зашто го зборувам ова? Во темата се опатени само три сегменти. Стручно лице за безбедност и работа, доктори по медицина на труд, и инспекцијскиот надзор. Да видиме што од таа реално можеме да имплементираме. Значи, целта е да истражиме функционалноста на системот, кажам кои се целните групи, периодот на истражување 2011-2014, последен осврт на 2014, каде што имаме релевантни податоци од статистика. Почнуваме стручно да лицето безбедност при работа. Кажам и на дискусијата панелна дека стручно лице за безбедност при работа е вработено лице кај работодавач и така натаму. И едната можна, другата можна е да работодавачот ангажира овластена компанија од оние што се овластена администрација за труд и социјална политика. Меѓутоа, таа беше окей, се беше добро, супер си функционираше, додека не дојде одредени измени на законот, особено минатата година и ова година. Ви го променија член 46 и се поставуваат сега неколку прашања. Тоа бе оние променија кои се сетјавате на тоа стручното лице како да полага стручен испит. Со законот 64 членот одадовме 30 кои се внесуваат 27 како ние треба да полагаме. Се промени се. Односно, како ќе го спроведеме член 18 став 2 од законот, кој точно кажува дека работодавачот бројот, типот и така натаму на стручно лице го одредува согласно член 46 став 2. Стариот став 2 од членот 46 дефинираше дека начинот на полагање ќе се регулира согласно позаконски акт. Тој позаконски акт постои. Тој правно формално уште постои. Иако се повикува веќе на непостоешки член 46 став 2. Бидејќи сега новиот, овој стариот избришан, ставот 3 се е примерно во ставот 2 и се однесува на тоа како ќе добиеме ние овластување правните лица. Значи сега не зборуваме за правните лица. Туку за правните лица. Тоа, оние што пишуваат, нека размислуваат и предходно одите на дискусија, дали секое стручно лице во Република Македонија треба да полага стручен испит. Ако јас се прашувам, не. Ако друг се прашува, ќе каже да. Затоа што ова е голема нелогичност, дури и дадена ситуација, не дај Боже судска постапка, ние би завршиле на суд или на тумачење на законот за безбедност и здравје при работа. Еве ги бројки. Дали можеме, односно како, ние можеме да го примениме стручното лице во закон? Ова е под предпоставка дека е точно дека секое стручно лице за безбедност при работа мора да има положено стручен испит. Република Македонија. Бројката од статистика 2014 година кажува дека имаме регистрирано 70659
активни деловни субјекти. Сега видов нова бројка на стручни лица, значи кастом со време за очигледно, 550 стручни лица, работни денови во 2014 година са 230. Што значи дека секое стручно лице, доколку спроведе безбедност и здравје при работа во компаниите, треба да биде одговорно за 128 компании, односно годишно да помине по 14 часови во компанијата. Кажете ми, каква безбедност ќе спроведеме со 14 часа во компанија? Можна е. Можна за некога е можна, за мене не е можна. Зашто го спорвам ово? Стручното лице има многу обрз покрај овие, затоа што, како што каже и Томович во Србија, и кај нас најголема дел од стручните лица се во последните компании. Покрај другите обврски треба да мерат, да испитуваат, да прават проценка на ризик, а кога ќе го советуваат работодавачот, кога ќе прават упатства, така насам и така онаком, се што е оваа обврска во делот на законот. Јас сметам дека ова време е премногу малку. Особено што во него е земено и патот, евентуално, ако ние ги посетуваме фирмите, помеѓу нив. А замислите цела Македонија. Овластените здравствени установи. Кои се видите обрски во само посетување на член 20? Значи да врши превентивни здравствени прегледи, да обезбедува медицински услуги за вработените со професионални ризици, болести, да организира и спроведува обука за прва помош, да утврдува и вклучува причини за инвалидност професионални болести, да дава предлози и мерки за подобрување на здравјето, да води евиденција за парадоксите за здравјето на работените, да учествува во секоја проценка на ризик и да ги запознава работените со ризиците кои се поврзани со нивната работа и нивната работна места. Ова се сите обврски на областна здравствена компанија. Еве ги бројките. Истиот број на активни деловни субјекти, број на вработени од 2014 година 1696.046, број на овластени здравствени установи 40. Под предпоставка дека ќе одиме на систематски прегледи и дека смели тоа се на 2 години, тогаш во однос на бројот на вработени имаме 12 минути во еден работен или 38 лица во еден работен ден, кој треба да ги мереда докторот по медицина. Не сум доктор, може би не знам како функционира тоа, меѓутоа праксата покажува дека ова бројка е релативно голема. Ако во предвид земеме што се треба друго да прави докторот, излезе на терен, да учествува во проценка на ризик, да советува, да води евиденција, да пишува извештаи или да подпишува, се едно, како сакате да кажете, за лекарските прегледи. Дали мислите дека физички може да се стигне ова? Може на хартија. Ама затоа зборуваме за систем за безбедност. Зошто? По принцип не го бива. А ако земеме во предвид дека само да ги ставим оние критични индустрии, градежништво и електрометалните индустрии, да ги додадеме на оваа бројка на обработени, и дејќи нели сега на година ќе ќе бидат прегледи. Тогаш оваа бројка е 11 минути. Ова е 41 пациент. 41 работа. Овие 230 дена се може да кажам калкулирани и закуски од подмор на докторот по медицина. Одиме со инспекцијскиот надзор. Сите го знаеме законот за инспекција на труд. Таму во член, мислам дека беше 13, дефинирано е кои се областите на инспекција. Најмалку еднаш годишно да изврши инспекцијски надзор на примена на прописи за работни односи и заштита при работа. И наведени се во кои области ги има. Ако земеме дека такви деловни субјекти во Република Македонија во 2014 година има 41.233, имаме 48 инспектори, вклучувајќи ги и интегрираните, значи не само безбедност и здравје при работа. Нормално исто имаме
2000 годината, инспекторите треба само надзори да прават, ако прават остави само надзори, 3,8 деловни субјекти дневно или 118 минути по секој правен субјект. А другие, супермени да се па нема да стигне. Значи супермени да се не може да стигне. А да не зборуваме за оние други обрски кои се повеќе се зголемуваат. Извештаи, записници, увиди во повреди на работа, несретни ситу случаи. Внимавайте, 118 минути и патот од една до друга фирма. Да не зборуваме, имаме возила, немаме возила. Да не зборуваме, има бензин, нема бензин. Затова трябваше да го направим, да го кажа, много хубаво да знае. Само сакам да напоменам, дека пред било која обврска да се зададеме на себе, пред било која работа да запишеме во закон, да видим дали можеме да го имплементираме тоа. Не е само ставеме, да го ставиме на картија и ние мислиме дека ќе биде така. Да не му дадем, ако не е преоден период, па да направим акцијски план, како ги добиеме ова, како ќе го промениме ова, да го добиеме нешто што е реално и опатливо. 37.11. Може би. Заклучно да вика вака. Дека 14 часа годишно во една фирма, може би ја не сум способен, не ги сме добро да работите. Мислам дека ми е многу малко време, ми треба повеќе време за да прочитам, за да научам, за да можем на вистина да имплементирам систем за безбедност при работа. 41 пациент да пригледа секој доктор, алал нека му ако успее, ако по 11 минути. А зато се чудиме како процентите на ризик докторите не излегуваат на терен. Како ти излегуваат? Како ти излегуваат? На првото мое излагање за стрес, професорка да кажа дека ние, кај нас имаме методи, имаме се. Генерално дека немам, ние имаме се. Но за жал се е на картија. Ние реално многу проблеми имаме, ми не можеме тоа што на карти да го ставиме во содржина. И мислам дека што побргу ова се смени во закон за инспекција на труд, тоа побргу ќе види, ќе има не смеја работата на инспекторите, спок е другите работи, не ли? Зато што не знам што би се случило ако некој покрене поставка, некаде, зашто некој инспектор не му дошол да го посоветува, зато што би се случило повреда на работа. Не сме правници. Јас сум само инженер по заштита. Последици. Оневозможено исполнување на законските обврски од сегашен интернет систем. Еден инспектор ќе каже, стручно лице, член, јас се не, член 6, се изјава там, јас се член, таму кој беше за стручно лице, не се сеќавам, дека мора да имаме обврска, немаш, колко беше казнат, 8000 евра, сега со 30% се намали свето тоа. А од каде ме може да ги вернам? Немам. Да сакам да ангажирам некого, немам. Или ќе земам некого од правните лица за да ми биде само форма на картија, кој никогаш нема да стигне. Тоа е реалното состојба. Само картија. Договор, идеализација, скоро никакво. Нереално спроведување на законските обврски. Че мора да направиме ли? Мора да најме начин како да се пикнеме во система за да не ми се случи нешто. Мора да се покриеме. И секој што е покривање е нови начин. Само на картија. Зголемување на бројот на несеки при работа. Ќе видиме после колку бројот на работа. Бројот на несеки при работа зголемен, во последните 4-5 години. Иако не зборуваме дека бројот на работење зголемен, што е факт. Меѓутоа има еден индекс на несеки при работа, кој го користи Европска унија, ќе видиме како тој функционира во Република Македонија. Зголемување на бројот на деловни субјекти кои се заекуваат глобално. Оно што го кажам. Нема стручно лице, не може да стигнеш на лекарски. Ја имам ситуација во фирми каде што се бара термин за предходен преглед. Ја не можам да го чекам работениот да го пуштам после месец ден. Ја треба да го качам на висина, ми треба утре лекарскиот преглед да бивам. Утре да го пратам човекот да може да оди на предходен преглед. Меѓутоа, поради презапатеност на докторите, ми закажуваат за 14 дена. Што ќе правам? Врнам да го работам, врнам да го дам плата, што веќе сум дали го работувам,
ама не можем да го пуштам да ми работи там. Защо не знам, ще ми падне от некоя скелеме до некоя стоп. И оно што мислам дека треба се направи дефинитивно на ова, до сега што разговарувам, дека мора да имаме промени системот. Зато што чинено дека така поставен системот ни е нефункционален. Или функционира само на снаоѓање и на изнаоѓање на првични решени. Ајде го погледнеме другиот дел. Ова е само еден сегмент од глупостите кои ги правиме ние како стручни лица за безбедност при работа. Имаме изводот од елаборат за заштита при работа на модерно градилиште од 2014 година. Ето по документ не познам нека пости. Ето нека пости план за безбедност и здравје при работа на привремени модерни градилиште. Ова го има направено стручно лица за безбедност при работа. Кога зборуваме за лекарските предмети, не ги откривам докторите, бидејќи тоа што пише во веб-плата е наша одговорност. Ако јас давам извеште за стручен преглед, за систематски здравствен преглед, мене во уредбата ми пишува врз основа на упатот на претходен преглед. Извинете, ама ја не ми дадов упат за претходен преглед. Јас вас ми дадов упат за систематски преглед. Каде е проблемот? Кој не подцртамо систематски, доле предходен. Разликата е сосема различна. Се додека, ова е записник од инспекцијски надзор. Имаме ситуација да Законот за безбедност и здравје при работа е службен вестник број 35 од 92 година. Имаме реални проблеми. Тоа значи, ние само да ги гледаме бројките, ще ги видаме предходно, заради нефункционалността на системата. Тук да се погледнеме меѓу себе, да си кажеме колко ние не знаем, колко ние појма нема, колко ние треба добро да се совршуваме, за да тој систем, кој бигур, кој да го постави, почне да функционира. Еве ги есеките при работа. Повреди, смртни последици. Голема разлика е. Навистина е голема разлика. Имаме оправдување, затоа што имаше промени во системот, односно во Законот за здравствена заштита и начинот на пријавување и евиденција на повредите при работа. Меѓутоа, еве ги смртните случаи. И претходно моравме да ги пријавуваме, не можеме да ги сокриеме, па не знам како да беше. Еве го индекс со стапката на фреквентност, согласно европската методологија, како координирано се качува, и покрај 8-те години на безбедност и здравје при работа во Република Македонија. На што треба да потемелиме системот? Мораме да погледнеме дека бројот на вработени е најчесто во малите компании. Најголемиот процент на бројот на вработени во малите компании. И бројот на компанија најголем во малите компании. Кога изводот по статистика, кој точно ја сликува системата во Република Македонија. Компанија во една вработена. Врз основа на ова, кога ќе се прави нов систем, мора да се земе во пред. Не можеме секоја фирма со поеден вработен да го калемиме да има стручно лице за безбедност при работа и при тоа да плаќа нешто што никогаш нема да го добие. Ова е како една моја на крај парола. Ако секој од нас е погледне во гледало и каже дека чекај, можам утре да дадам многу повеќе за себе, за тие околу мене, затоа што може би моите деца, моите внуци, моите близки ќе бидат на местото на оние кои ќе бидат